Го испие. Извини, Богданчо, извини. Ајде. Уште, три, катри. Стани веднаш, што си легнал, како да не си на работа. 17 аларми не те будат, ни у петок, ни у сабота. Не се тегни ко принцеза, станувај ми си, станувај. Ке те опна 20 посто. Ла, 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 ла. 20 посто. Ла, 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 ла. Стани. Не доаѓајте утре пак. Се измача. На пола месец сме од новата година, како се чувствувате во моментов? Веќе изморено, ама да, возбудено. Да, толку. Што е најубаво во зимата? Ние. Нашиот квартет. Вашиот квартет. Како што доаѓа декември, знаеме дека пиар одговор. Да. Прекрасно. Стани! Леле, може јас да почнам, Сарче? Извини, јас имам многу, јас секогаш зимата си ја преживувам многу емотивно. Зима ми е омилен период, празниците, Божик ми е првата асоцијација, символ ми е за топлина, позитивност, смиреност, еден спокој. Дури буквално осеќам вака овде, сега во моментот образите вака ми се притресуваат, сијалички, елка. Слушајќи ја неа и мене вака ми се притресува образите, да ти кажам. Мене ме асоцира на возење низ гужви, извинете, возење со 50 низ градот за да стигнеш. Они ме асоцираат на зима, Ана, Теа и Калина. И нашиот проект, и нашите проби, и нашата љубов кон Нова година и Божик и тоа што сакаме да го направиме и дадеме како магија. Да, тоа дефинитивно. По што ќе ја памтите 2025 година? Ја лично имав многу големи промени. Ја имам прваче дома, може по тоа. Многу убави работи се случија. Мене лично ми се случи и Ејофот и настапот со харфа таму. Се случи и Убав е. Се случи уште една многу убава песна која што ќе искочи во 2026. Сакам длабоко да ве поздравам целата екипа. Јас имав ексклузивно право, јас ја слушнав. Да. Значи, стварно. Да најавиме малку. Да најавиме. Значи го немаш видено. Виде, све знам. А, добро. И нашата прва авторска песна на овој квартет, односно Нека трепка. По што нема да ја памтите оваа година? Ја причините што требаше да има промени. Стварно не знам нема што да кажам. Мене ми беше многу турбулентна година. Имав многу немили ситуации, за жал. Меѓутоа, пак не можам да кажам дека тоа е едно негативно искуство. Сега како се навраќам, сепак ја памтам поубавите нешта. По тоа што Кирил почна да вика: „Не можам јас више со оваа мајка, не можам јас више со овој татко.“ Воопште горе во куќата изгледа ни дојде глушец. Што очекувате во новата година? Музика, уште повеќе. Само музика. Со кратки зборови, произнесување на сопствениот личен музички идентитет. Очекувам многу плодна година. Одлично. Да си поминеме преубаво на 28 во Штип во Домот на културата, на 29 во Македонска филхармонија во Скопје, да пееме заедно со цела публика, да им оставиме спомени кои што ќе им траат вечно. На 30 сме во Крива Паланка на плоштадот, на 21 декември сме во Битола како дел од зимската приказна. Очекувам да сублимираме впечатоци од колку убаво сме си поминале, каква енергија сме си размениле со публиката, да се развива многу убаво, нели, Кирил да престане да кажува, не можам више со овие мајка и татко. Кажи све најубаво за нас? Све најубаво за вас. Бе, не така по фамилно нешто речи, леле, како Колку се сладки, непосредни, природни. Ништо, Return Duo се гледаме, не, Return Quattro. Ова е, да, ова е Return Quattro. Се гледаме наредна епизода. Чао.